По кратката пауса, еве сме повторно назад во студио, а по меѓувреме пристигна и моите денешни гости. Тоа се Мартин Ѓорѓиев, председател на Сдруженијето Цивитас од Штип, и Ана Ѓорѓиева Пантовски, председател на Сојузот на студенти на Меѓународниот Славјански универзитет. Добре ни дојдовте во утринската емисија. Добро ве најдовме и благодариме за поканата. Така, Мартин, еве, ти веќе по втор пат си ни гостин, но твојата колешка Ана ни е за прв пат, па затоа нели и дамите имаат предност, ќе започнеме од неа. Еве, од каде се роди соработката со Сдруженијето Цивитас? Благодарам пред се за поканата. Нашата соработка со Сдруженијето Цивитас, значи Меѓународниот Славенски универзитет ја има години уназад. Така да со самиот тој договор за соработка со Меѓународниот Славенски универзитет и нашиот студентски сојуз на Славенскиот универзитет продолжува таа соработка, организира настани, активности кои што се во склоп на нашиот универзитет и надвор од нашиот универзитет. Така, она што е најново кое што го спремате е недела на Сојузот на студенти и Цивитас. Може ли подетално да ни објасните за што станува збор? Може, да. Значи, хуманитарниот настан, кој што ќе биде од 1 април до 8 април, е отворен, значи, хуманитарен настан за сите хумани студенти кои што сакаат да донираат чиста облека, детски играчки, училишен прибор, значи исто така и граѓаните кои што не се или студенти во факултетот може да донираат целокупното население. Да. Значи тие донации ќе бидат наменети за социјалните категории во Република Македонија, односно за оние семејства и групи кои што и се потребни овие донаторски средства. Еве каде може да ги донираат оние граѓани еве кои што ќе одлучат да помогнат, каде може да ги донираат? Значи ова хуманитарна недела на Славјанскиот универзитет ќе биде во склоп на одделот Свети Николе и Битола, пошто се два оддела, во просториите на Славјанскиот универзитет. Кај нас во Свети Николе ќе биде во библиотеката на универзитетот, а на студентите во Битола ќе биде исто така во просторија која што е во склоп на универзитетот. Така, еве, например, овде во Штип, дали може преку Цивитас да донираат оние граѓани кои што ќе одлучат да помогнат, потоа да бидат префрлени средствата таму каде што треба? Да. Нас најчесто не бараат и по телефон, ние веќе станавме препознатливи по ваквите активности и најчесто оние граѓани кои што имаат потреба не бараат по телефон, имаме оставено контакт на социјалните мрежи, меѓу другото и на нашиот портал civitas.mk, постојано не контактираат за донации, најчесто се работи за облека, за мебел, па дури и храна, и така да ние соодветно ја класифицираме и ја донираме по институции и семејства кои што имаат реално проблем или реално потреба од таква донација, најчесто тоа го вршиме медиумски непокриено, бидејќи се работи за специфична категорија на граѓани, овде мора да се пред се испочитува приватноста на самите наши корисници, така речено. Добро, Мартин, еве кога сме веќе кај донациите, еве колку штипјани се хумани луѓе? Штипјани се многу хумани луѓе. Посебно ако знаат дека се работи за организација која што е сигурна и стабилна, и дека се работи за тоа дека нивната донација ќе стигне онаму на вистинското место. Значи ние сме едни спроводници од тоа луѓето кои што ќе донираат на луѓето кои што имаат потреба и затоа имаме и таков проект кој што постои од самото основање, подади рака без за тоа да знае другата кој. Подади малку за некој значи многу, така. А еве, кои се другите активности кои што ги подготвувате заедно вие како Сојуз на студенти, заедно со Цивитас или пак одделно без разлика? Значи, Сојузот на студенти, пред се како самостојно тело, организиравме, веќе помина Масленица, значи настанот Масленица, значи руската прочка. Сега набрзо ќе биде во петок на 1 април балот под маски. Така да сакам да пуштаме еден апел до сите студенти кои што се во Меѓународниот Славенски универзитет, дека тие може да учествуваат и веќе има доста голема бројка на студенти кои што ќе учествуваат на тој бал под маски. Ќе има исто така и голема награда. Првата награда ќе биде 2
авионски карти во европските дестинации. А кој го финансира тоа, еве, наградите? Кој ги финансира? Значи, наградите ги финансира самиот универзитет, значи од буџетот на универзитетот. Пошто нашиот универзитет е секогаш кон студентите склони, има доста, значи, со овие активности настани што ги прави самиот универзитет, има и награди. Значи, наградите, да, така се еден вид на мотивација студентите да работат се почесто на вакви активности. Исто така на 8 април студентскиот сојуз заедно, значи со Меѓународниот славенски универзитет ќе се одржи, значи, ораторскиот ден. Тоа ораторство е, нели, вештина на убаво говорење, така да секоја година, лани прва година, се организира овој ораторски ден, каде што јас како студент на правниот факултет лани го земав, значи, првото место ораторски денови со посмртниот говор на Мадона, кој што го даде за Мајкл Џексон. Оваа година, значи, ораторските денови ќе беа организирани во две полуфилмни денови. Едното полуфинале беше одржано во Свети Николе, другото во Битола, каде што учество заземаат сите студенти кои што се на правниот факултет во Свети Николе и Битола. Во Свети Николе влегува во финале, значи, 5 студенти, од кои што 4 отпадна, а во Битола влегува, значи, 9 студенти. Студентите, значи, се со говори политички, историски говори, посмртни говори. Значи, оваа година финалето е отворен ден за сите, така што штипјани, значи, секој граѓанин може да учествува, зашто сите настани што се одржуваат кај нас на нашиот универзитет се отворени настани каде што може да учествуваат сите граѓани, не само студентите. Извинувам што те прекинувам, ние сме, еве, регионална телевизија, не следа дури 11 општини од Источна Македонија, па еден апел до сите. Да, па и вие како, нели, телевизија, јас ве поканувам да дојдете на тој отворен ден што е на 8 април, значи, да присуствувате, бидејќи стварно е големо и воодушевува, значи, таков настан, бидејќи студентите се толку многу спремни, со толку убави говори, тоа е, значи, еден преубав настан. Исто така, еве, настанот, како што кажавме, хуманитарната недела која е одржана со Сдруженијето Цивитас, имаме, значи, уште идниот месец уште две активности што ќе ни бидат заеднички со Сдруженијето Цивитас. Тоа ќе биде, значи, едниот настан ќе биде работилницата за ментално здравје и млади 4. Зошто 4? Бидејќи е четвртен настан. И уште една работилница за менеджмент, која што подетално ќе ви објасни кој може да учествува, како се аплицира. Така, еве. Мартин ќе го прашаме подетално да ни објасни зошто ментално здравје и младите 4. Вака. Јас морам да кажам дека овде сум во тројно својство и како член на Советот на млади на општина Штип и како вработен на Славјанскиот универзитет и секако, нели, како председател на Сдруженијето Цивитас, така да го знам комплетно настанот и можам подетално да го објаснам. Се работи за ментално здравје и младите 4. Зошто 4? На барање на младите на општина Штип. Нели, Славјанскиот универзитет постојано врши анкети за тоа каде, какви работилници, каква едукација е потребна. Нели, секако дека... Значи, сега ова ќе биде четврта поред работилница за ментално здравје и младите. Што ме четврта се е покажала досега, навистина, како успешна. Воглавно настаните кои што се од едукативен карактер и на кои што предавачи се експерти од Славјанскиот универзитет, морам да бидам нескромен и да кажам сите се успешни и сите се посетени и бараат да се повторуваат постојано не само во општина Штип, туку, нели, и во другите градови. Ние како здружение баравме од нив неколку пати да се организираат работилници, се испоставија како многу успешни и еве сега оваа традиција или оваа соработка продолжува. Инаку право на учество на овие работилници имаат студенти од психологија, од сродните науки, како што се медицина, педагогија, социологија, секако се аплицира електронски, со мотивационо писмо и со CV, каде што потоа се разгледуваат и секако предност
На учество имаат членовите на Совет на млади, членовите на Сдруженијето Цивитас, секако и студентите на Факултетот за психологија на Славјанскиот универзитет, но сепак може да учествуваат и сите оние, како што наповедав, оние што се од сродни науки, бидејќи се работи за стручни работилници, каде што се работи индивидуално и овде бројот ни е за жал ограничен од 25 до 30 учесници во зависност од тоа поточно на која тема ќе се работи од менталното здравје, така да нели се прави некоја селекција и оние кои што сметаме дека имаат најмногу потреба од ова и што највеќе би можеле да го искористат како свое нели професионално надградување, ги повикуваме и ја реализираме оваа работилница, па во догледно време пак истата ја поновуваме една од другите активности. Всушност таа работилница опфаќа како еден вид на предавање, така? Така, предавање со практични вежби, кои најчесто секој посебно или индивидуално со самиот предавач ги работи. Така, Мартин, напоменавте и работилница за менеджмент. Што поточно опфаќа оваа работилница? И оваа работилница пак нели право на учество ќе земаат студенти од областа на економијата, менеджментот. Која е предноста на оваа работилница? Исто така и оваа работилница е практична работилница и овде самиот предавач дава задачи на оние учесници кои што нели ќе учествуваат, се пријавуваат на истиот редослед како и за работилницата за ментално здравје и младите 4. Овде реално се прават маркетиншки реклами, односно за веќе постоечки производи кои што самите тие ќе ги изберат. Се работи во групи и најчесто и групите сами тие си ја одредуваат, прават реклама, врз основа на тоа се класифицираат нели прва, втора и трета најдобра реклама, со тоа што после тие добиваат сертификат кој што може да го искористат во своето нели професионално дополнување на своето CV, нели практични вештини од таа област. Навистина голема предност, така. Так. Еве, кои други активности ќе ги спроведете во иднина? Односно, сега имаме едно прашање и до вас двајцата. Цивитас, повеќе знаеме нели за Цивитас, дека до сега имате спроведено навистина голем број на активности, како што кажавме, хуманитарни обуки, еве работилници, но кој се ви помага, односно за бидејќи навистина за да го реализирате, да ги реализирате овие проекти се потребни финансиски средства. Еве, кој се ви помага, кој ве покрива? Така, јас велам ако сакате да работите и ако сакате при тоа да направите нешто пред се нели за граѓаните, не мора финансиски да бидете спремни или да имате финансиски средства на вашата жиросметка. Ние ова го правиме и го правевме досега преку наши активности кои што ги бараме, да речеме, од самите наши организатори се организираме и даваме свој придонес во делот каде што можеме да помогнеме. За конкретно за некои за едукативните работилници бараме професори, истакнати експерти од областите кои што ни се потребни, од Славјанскиот универзитет, секако тие излегуваат во пресред. Тие не се нели не бараат финансиски средства за таа работилница. Од друга страна овде ни се Совет на млади, секако нашиот меморандум за соработка со општина Штип, кој што бараме просторија при тоа нели да не биде финансиски покриено од наша страна, така да кога сакате нешто да направите можете, само ќе треба нели малку поголем ангажман. Инаку хуманитарните настани што ги организираме исто така се работи нели за она желбата на кој колку сака да помогне и секако нели поединечно членовите се вложуваат и финансиски потпомагаат на Сдруженијето онаму каде што можат, колку можат и како можат. Така. Еве, вашиот сојуз, верувам дека најголемиот покровител е и самиот универзитет. Да. Па секако, значи, ние не сме здружение сами, значи, нас од финансискиот буџет, значи, Меѓународниот славенски универзитет ни ги покрива сите настани, активности, работилници што се изведуваат на самиот факултет, значи, интерактивните настави. Значи, универзитетот секогаш стои до студентите и е за студентите, така да значи финансиски не покрива самиот универзитет. Така. Еве, Мартин, вие неудобно го прославивте и вашиот трети роден ден, па еве накратко да ни опишеш
Како поминаа тие 3 години? Јас морам да бидам Што нескромен ќе и да издвоиш кажам. од тоа и каде еве го прославивте? Така. Јас морам да бидам нескромен и да кажам дека нашите успешни 3 години ги прославивме во Дневниот центар за деца со посебни потреби. Овој пат одлучивме таму да го прославиме нашиот роден ден заедно со вработените и дечињата кои што се корисници на тој центар. Секако, бидејќи најмалите нели се најсрекни кога се работи за роден ден и такви прослави. За дружби, така. Да, поминавме супер, ги прославивме нашите 3 години од нашето постоење. Зад себе имаме оставено доста хуманитарни настани, донации, доста успешни приказни кои што нели на било каков начин се завршени, но ни преостанува уште многу работа. Нормално. Само со волја, како да кажеме, и со подршка секогаш може да се успее во тоа што е замислено. Така. Така Еве, што друго треба да знаеме за вашиот сојуз? Кој се може да биде член? Значи, студентскиот сојуз на Меѓународниот славенски универзитет може да бидат членови, сите студенти кои што се во склоп на нашиот универзитет, од 5 различни факултети. Исто така сакам да напоменам дека оваа година факултетот, односно универзитетот, отвара конкурс за 20 стипендии кои што ќе бидат доделени на матурантите кои што се 2015-2016 година и оние кои што имаат стекнато диплома за завршено средно образование 2014-2015 година, ќе бидат доделени 4 стипендии за секој од овие 5 факултети, односно за правни науки, информатика, економија, безбедност, една стипендија од 1000 евра, една стипендија од 500 евра и 2 стипендии кои што се од 250 евра. Право на аплицирање, имаат сите оние, како што кажав, што имаат стекнато диплома за завршено средно образование. Аплицирање, кој е начинот на аплицирање? Преку електронска испраќање, мејл кој што го имаат на страната на Меѓународниот славенски универзитет со скенирани свидетелства од прва, втора и трета година и тестирањето ќе биде одржано на 3 места, Струмица, Битола и Свети Николе, од кои што тестирањето односно тестот ќе биде од стричната литература што учениците ја учат во своите средни училишта. Ништо ново. Така, Ника. Да. Еве, Мартин, како се развива вашето здружение? Има ли се поголем број заинтересирани да членуваат и да работат со вас? Така. Еве, пред се би сакал да изразам една голема благодарност до вашата телевизија, или со нашата заедничка соработка на нашиот портал се повеќе слушна граѓаните не само од општина Штип, него граѓаните на Република Македонија. Нашата соработка се надевам дека и ќе продолжи понатаму успешно. Благодарение на нашиот портал civitas.mk, сега сите граѓани на Република Македонија кои што имаат наполнето 18 години можат да бидат членови и има електронска пријава која што се потполнува, или пријава за членство и во зависност од таа пријава ние одговараме на мејл со дали тие податоци се... Дали има некакви услови, да речеме, или? Не, право на учество имаат сите кои што сакаат да бидат членови на здружението, кои сакаат да помогнат, пред се активни членови. И искуството се покажа супер, од кога тоа го направивме електронски, многу млади ги се интересира и еве се наши членови. Многу од тие се и веќе активни членови широм државата. Браво, навистина одлично. Еве, за крај да ни кажете уште еднаш ако сум испуштила нешто да ве прашам, а мислите дека треба да го споделите со јавноста, ви оставам простора, еве уште некоја минутка да споделите она што мислите. Јас сакам да кажам дека Меѓународниот славенски универзитет самото име кажува меѓународен, сите студенти тука се стекнуваат со двојна диплома, руска и македонска, каде што надвор од границите на Република Македонија може да нивната диплома е призната и може да сега не е
убаво нашите граѓани, односно младите луѓе треба да остануваат тука во државата, но оние доколку што се решени да одат надвор од границите на Република Македонија, со таа значи руска диплома имаат можност да се вработат каде сакаат без дополнителни испити за полагање и дополнителни предмети. Така. И јас ви благодарам. Еве Мартин, ако имаш и ти уште нешто за крај да додадеш? Па да, имам уште еден настан кој што го оставив за крај. Настанот кој што ќе се организира 5 до 12 во сабота, еве една покана до вас да бидете Сегова сабота. дел, да бидете дел од тој тим. Овој настан е во соработка со Сдруженијето Сплотени срца, Добро, да, ни беа гости. Така. За родители на деца со аутизам. Овој настан ќе биде на градскиот плоштад во Штип. Пред се ќе биде културно-уметнички настан, каде што ќе има и ликовни уметници, но да не откривам околу тоа. Ќе дојдат еден апел до сите граѓани кои што сакаат да бидат наши гости на тој настан, нека повелат настанот е отворен и секако пред се ќе им дадеме поддршка на овие родители кои што имаат некаква помош и сакаат нешто да споделат со сите граѓани. Ние сме како поддржувачи на настанот, се разбира оваа традиција, ние ја почнавме уште од лани со закачување на сини панделки, односно знакот на аутизам. Оваа година ќе се продолжи, но се сеќавам 22 април мислам дека се одбележува тој ден. Така да, тоа е едниот настан. Другиот настан имаме покана за наши гости кои што треба да дојдат во текот на месец април, секако ако дозволат временските услови на локалитетот Баргала, тоа се членовите, односно родителите и дечињата со церебрална парализа од цела Македонија. Се работи за здружение кое што по седиште е во Велес, но за членови број од цела Македонија, така да тоа ќе биде едно заедничко дружење, еден пикник, секако дека овде ќе бидат поканети и студентите од факултетот за психологија при Славјанскиот универзитет, така да ќе биде еден интересен настан, еве една покана до вас, секако дека до тогаш ќе се видиме, ќе бидете и соодветно поканети. Така, еве да повториме уште еднаш, во сабота 5 до 12, така се вика и настанот, и тоа е времето. Така, значи да се надоврзам, сакам да еден апел, значи за хуманитарната недела, сакам да се вклучат значи сите граѓани на Република Македонија и самите студенти на Меѓународниот славенски универзитет, колку повеќе да донираме, бидејќи насмевката на лицата, значи го прави човекот уште посреќен. Значи јас верувам во студентите на нашиот студентски сојуз и на самите граѓани на Република Македонија, бидејќи колку повеќе сме хумани, толку повеќе значи усреќуваме некои семејства и со така и самите се изградуваме во нешто повеќе, така. Јас ви многу благодарам еве што одвоивте време и што бевте наши гости. Се надевам дека ќе се видиме и во некоја наредна прилика за други реализирани проекти кои што ви следуваат. Еве, уште еднаш ви благодариме за поканата и ви благодариме за вашата поддршка како телевизија. Ви благодарам многу. Ќе поканиме да дојдете значи на ораторските денови, да бидете присутни, па се надевам дека ќе го имате тоа во прилог. Ви благодарам многу.